Потребно е зголемување на капацитетите на домовите за стари лица во државата, сметаат надлежните. Во Кумановскиот дом Зафир Сајто, како и во другите старски домови во земјава, речиси нема слободни места за сместување на нови корисници. Неколкуте слободни места во домот се исклучиво за лица кои што се целосно независни, посочува директорот Дејан Стојановски. Ние како институција, ова што го рековте, можеме само да го потврдиме. Неминовно е дека е потребно зголемување на капацитети, независно дали тоа ќе се случи во домот за стари лица Зафир Сајто или ќе биде во некој друг поблизок град. Едноставно, ние како институција најмногу го чувствуваме тој товар, затоа што сме, јас мислам, и најголема институција од ваков тип во државата. Едноставно, нема доволно слободни места. И тука ни приватните домови не можат на некој начин да постигнат и да го амортизираат тој удар и таа потреба од згрижување на стари изнемоштени лица, како што рековте, заради на начинот, темпото на живење, многуте оцелувања од државата. Така да, јас уште еднаш можам само да ја нагласам таа потреба и на некој начин да објаснам за јавноста дека ние како институција не можеме самостојно да работиме на зголемување на капацитети, тука треба да постои една силна соработка со секторот за социјална заштита од општина Куманово и на релација со Министерство за труд и социјална политика, да се изработи една издржана програма средноручна или краткорочна, во која што ќе се предвиди зголемување на капацитети и едноставно ќе оваа потреба ќе се амортизира онака како што треба. Никогаш не сме под 150 корисници, во просек значи се околу 150 корисници, таа бројка варира, вкупниот капацитет е 179, за да нема нејасноти, тие слободни места што, нели, таа разлика што се јавува, тоа се обично слободни места за лица кои што се целосно независни, меѓутоа, случајот кај нас не само во Македонија и на Балканот е што, да кажеме, најголем дел од апликантите и семејствата кои што бараат сместување, тоа се барања за лица кои што се целосно зависни или помалку зависни, и во тој случај значи, еве, остануваат тие слободни места, и сметам дека и тука треба да се поработи малку на афирмација на самите домови за стари лица, да се знае која е нивната улога и едноставно тоа аплицирање и влегување во дом за стари лица да се случи многу порано, за да можат лицата едноставно да ги осетат и да ги почувствуваат сите придобивки на еден дом за стари лица. Институцијата постои повеќе од 4 децени. Изминатиот период целосно беа реновирани 30 соби, а подобрување на условите за престој се најавува и за останатите простории. Се размислува и за проширување на капацитетите, но секако во соработка со Обштината и Министерството за труд и социјална политика. Цената за сместување во домот Зафир Сајто е 16.000 динари. Повеќе од потребно е да се направат подобрување на условите за престој, затоа што многу од собите се дотрајани. Предходните години како тим, како институција, се обидовме сето она што беше, така да кажам, најгорливо и најпроблематично, на некој начин да го санираме и да го реконструираме. Сите тие парцијални, како што рековте, реконструкции беа на наша иницијатива и со средства, собствени средства на институцијата. Постојано, значи, сме во контакт со Министерството за труд и социјална политика и со Општина Куманово, за да можеме да обезбедиме повеќе средства, затоа што во домот пошто се 80 соби, ние досега успеавме да реновираме околу 30, значи целосно да ги реновираме, и се надеваме дека во 2024 година овој тренд ќе продолжи и едноставно не само реконструкциите како такви, туку едноставно и ќе се размислува за проширување на капацитети, она што предходно многу споменавме. Што се однесува до самите реконструкции, ова беше една вистина една добра година за нас, затоа што успеавме да реновираме еден цел район од 12 соби, комплетно го реновиравме, сега чекаме мебел, затоа не го пуштаме во употреба. Кога ќе стигне мебел, значи ќе биде пуштен, се надеваме до пред нова година. Во меѓувреме ќе набавиме и нова опрема, значи тоа се некои професионални, така да кажам, фрижидери кои што ни се потребни во нашата кујна, телевизори,
и ред друга, така да кажам, техничка опрема која што е неопходна за да домот функционира нормално. И уште една убава работа која што се надевам дека ќе профункционира веднаш по празниците после Божи, тоа ќе биде нов комплетно опремен фризерски салон за нашите корисници во домот. Волонтерите од Црвен крст Куманово и учениците од здравствената струка од средното НАЦЕ Буѓони се само дел од повеќето посетители на домот за стари лица Зафир Сајто по повод неделата за грижа на стари лица која ќе трае до 26 ноември.